вашиот говор го почнавте ништо поразлично од тоа како што зборуваат и сите други колеги од власта, дека за неуспехот на оваа влада е крив некој друг, односно кризата која што за вас трае веќе со години. Меѓутоа, имаше нешто поразлично од настапите ваши претходните, од претходните години кога зборувате за буџет, за чудо големо, него извадовте она празното ливче за странски инвестиции на оваа власт во држава. Инаку тоа навика ви беше секоја година да читате, ама затоа што е празно, па не го извадовте да не се повторувате од претходно. Да, денес вие зборувавте за најмегаломанскиот, најголемиот буџет во историјата на Република Македонија. Буџет кој всушност е нешто сосема друго од она што се обидовте вие да го прикажете денес во вашиот говор. Имено станува збор за еден нереален буџет, буџет кој нема јасна визија и за уште неколкуте месеци на владеење на оваа расипничка влада, можам да кажам дека ќе биде буџет купи ден помини. Добрата работа во сево ова е што е последен буџет креиран од страна на расипничката влада на СДСМ и ДУИ, но лошата работа е што овие луѓе, за жал, искреираа буџет без никаква концепција, кој што ќе има последици врз граѓаните на Република Македонија и на Република Македонија во цела 2024 година. Јавниот долг на државата достигнува вредност од 63,2% од БДП. Само не задолжувате и, колега, вие, еве, заради тоа што сте и член на комисијата, упатен во финансиите, сега вака искрено сакам да ве прашам вас, заради тоа што без проблем стегате зелено копче и дигате рака за задолжувањата. Дали, еве, при крај на мандат сме, сте се запрашале за што сум гласал за овие задолжувања? Што е видливо од тоа што сум ја задолжил државава и сум ги задолжил моите сограѓани? Ако навистина има нешто видливо, кажете ми сега, излезете на контрареплика, а не гласав за ова и ова задолжување и ова можеш да го видиш, се изгради од тоа и тоа задолжување или се изгради од тоа задолжување овој проект, меѓутоа такво нешто не постои, нема проект, ниту еден видлив, меѓутоа заради тоа сме задолжени 63,2% од БДП. Навистина не знам што зборувате и зар мислите дека некој овде присутен во оваа сала верува дека во буџетот приходите ќе бидат оваа година 5 милиарди и 42 милиони евра. Нереално или пак хартијата трпи се и говорницата овде трпи се. Економијата во државава е во многу лоша состојба, но и покрај тоа владата предвидува дека нешто повеќе од 70